Добро вечер, почитувани гледачи. Во живо сме од студиото на телевизија Нова. За разлика од претходните денови, денеска имаме емисија во живо посветена на стратегијата за бегалци и мигранти, која е актуелна изминативе неколку недели, благодарение пред се на Владко Ѓорчев, председателот на Комисијата за труд и социјална политика, кој е еден од вечерашните мои гости. Благодарам што прифативте поканата, што сте тука. Добро вечер, поздрав до вас, поздрав вашите гледачи, поздрав до сите луѓе во сите општини на Република Македонија. Така, втор мој гостин е Ефросина Ташевска-Раменски, подпредседател на СДСМ, еден од ретките пратенички што се вклучи во дискусијата во комисијата што е предводи Ѓорчев од мнозинството. Благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам и на вас за поканата. Ѓорчев, да започнеме со вас, со оглед на тоа што реков јавноста благодарение на вас најмногу се запозна со оваа стратегија. Изминативе 25 години многу стратегии во Македонија се донесени за се и се што, но мој впечаток е дека за ниту една стратегија толку не се говорело колку за ова. Толку ли е сериозна работата со оваа стратегија или она што го вели власта и СДСМ се обидувате на вештачки начин да создадете тема и на таков начин да не се разговара за реалните проблеми? Па, апсолутно се работи за сериозна тема, затоа што зборуваме тука за стратегија. Стратегија која што носи владата на Република Македонија, значи главното извршно тело во Република Македонија, со премиер, со сите министри, со сите министерства кои што стојат на располагање, и станува збор за стратешки документ. Стратешки документ затоа што стратегијата за бегалци, мигранти, странци се однесува на наредните 10 години. Значи, оваа предложена стратегија од владата, која што е поддржана од премиерот, поддржана од министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, е за периодот 2017 до 2027 година. Значи, затоа е стратешки документ. Станува збор за следните 10 години, плюс на тоа има и акционен план, односно национален акционен план за интеграција на бегалци и странци, исто така 2017-2027 година, и во оваа стратегија и во овој акцијски план е предвидена вклученост на еден куп институции кои што се дел од државниот апарат на Република Македонија. Има огромен број на проекти кои што треба да го реализира Министерството за труд и социјална политика, огромен број на проекти и измени на закони во делот на доделување на државјанство кои што се однесуваат на МВР, масовно доделување на државјанство со олеснети услови. Понатоа има огромна вклученост на Министерството за транспорт и врски, огромна вклученост на Министерството за образование и наука. Не треба да има стратегија. Имало и досега стратегии, мислам. Треба да имаме некаква стратегија што доколку дојдат пак бегалци, претпоставувам. Да, Македонија има стратегија во која што Македонија ќе остане она што е во моментов. Во моментов Македонија е транзитна земја за мигрантите, бегалците и сето она што го гледаме како големо движење на милиони и милиони луѓе. Со оваа стратегија на Зоран Заев и Мила Царовска, со оваа стратегија на владата на Република Македонија, Македонија веќе не е транзитна земја, туку Македонија станува место за трајно сместување на огромен број на луѓе од голем број на земји, затоа едноставно Македонија нема ресурси. Значи, во тој дел ние и понатаму имаме 218.000 луѓе во Македонија кои што бараат работа. Ние имаме социјални програми кои што и тоа како им се потребни на граѓаните на Република Македонија. Ние имаме еден куп општини во Република Македонија кои што мака мачат да сврзат крај со крај, да испорачаат што е можно повеќе проекти на граѓаните, и во тој дел приоритет на владините политики, на општинските политики треба да бидат граѓаните на Република Македонија. Добро, ќе разговараме во детали за тоа што предвидува оваа стратегија. Господи Раменски, зошто се носи оваа стратегија? Имаме ли потреба како држава од ваква стратегија и баш сега да ја носиме? Јас би се надоврзала на ова, ако ми дозволите, што колегата Ѓорчев го најави во својата дебата околу актуализирањето на темата за носењето на стратегијата за интеграција на бегалци и странци на Република Македонија и актуелноста на дебатата која што успешно ја држи преку јавната дебата на Комисијата за труд и социјална политика во Собранието на Република Македонија. Јас решив да се вклучам во дебатата, изнесов дел од моите аргументи, моите ставови по однос на стратегијата и тука можеби недостасуваше нашата дебата како председател и говорник во комисијата, меѓутоа еве вечерва имаме шанса да спротивставиме одредени ставови по однос на стратегијата.
По однос на стратегијата, јас само ќе кажам дека ова е еден континуитет од претходно донесените документи и стратегии што ги носела владата на Република Македонија, предводена од поранешниот премиер Никола Груевски, и представува дел од една стратешка политика на Република Македонија, предвидена и во националната програма за усогласување на законодавството на Република Македонија со европското законодавство, поврзано и со директивите на Советот на Европа, поврзано и со усогласување на законодавството со ратификуваните конвенции, во овој случај Конвенцијата за заштита на бегалците, и останати документи кои што предвидуваат обврска за Република Македонија да пристапи кон усогласување и на законодавството, меѓутоа и носење на едни стратешки документи кои што на среден и на долг рок ќе проектираат одредени политики кои што треба да бидат спроведени од страна на извршната власт. Актуелноста на темата зошто е толкава каква што е во моментот. Реков дека се држи преку јавните дебати и повикувањето на градоначалниците како представници на локалните власти од страна на претседателот на комисијата. Меѓутоа, се ќе биде во ред ако не изостане елементот на опфаќање на континуитетот, кој што успешно колегата Ѓорчев сака да го изземе од дебатите, а тоа е континуитетот со носењето, во делот на носењето на стратегијата за интеграција на бегалци и странци, на мигранти, значи бегалци и странци на Република Македонија, што владата на Република Македонија ја има донесено 2008-2015 година и е објавена во службен вестник на Република Македонија. Постои национален акциски план за таа стратегија, за истата стратегија. Постои исто така национален акциски план со многу предвидени мерки и дефинирани стратешки институции, значи институции кои што треба да ја спроведуваат истата таа стратегија. Како што ги спомна и колегата Ѓорчев, Министерството за труд и социјална политика, образование и наука, здравство, внатрешни работи, правда, транспорт и врски. Тоа е неспорен факт и неспорен е фактот. Прашањето е се што е исто и што е различно и дали тоа што е толку различно е толку страшно за да се има некој да се загрижи во држава и да се плашиме дека еве утре ќе дојдат бегалци и што вика Ѓорчев, наместо да транзитираат низ Македонија, ќе останат во земја. Значи, јас мислам дека вештачки се подгрева тензијата кај граѓаните по однос на подигање на стравот за ефектите од оваа стратегија. Прво заради фактот што во моментот се изостава фактот дека во Република Македонија имаме 416 лица кои што имаат статус на бегалци и статус на странци. Тоа се 400-ните бегалци од Косово, кои што остана од 99 година и за кој што Министерството за труд и социјална политика 2010 година ги има сместено во изградена стамбена единица во населбата Визбеково и 16 лица кои што имаат статус на бегалци, согласно законската регулатива во Република Македонија. И тоа е факт што ние не смееме да го изумиме. Ако зборуваме за некакви хипотетички бројки или за претпоставени движења или за актуелни движења кои што се проблематизираат по однос на бројот на мигранти кои што транзитираше низ Република Македонија, јас ќе кажам дека во моментот, тоа го имаат и колегите од опозицијата, тие бројки ги имаат, дека во моментот во Винојук Гевгелија, во транзитниот центар има 13 лица кои што чекаат транзит низ Република Македонија, во Табановци има 24 лица, а во прифатниот центар за азил имаме 16 лица кои што се баратели на азил. Значи, ако ја земеме бројката, ние не зборуваме за бројка која што е алармантна и бара некакви сериозни зафаќања во делот на обезбедување на услови. Но, затоа што тие веќе ги има во прифатниот центар. Меѓутоа, не треба да се иземе од предвид фактот дека Република Македонија, согласно ратификуваните конвенции,
и измените на законите што ги направила со усогласување на оваа истата стратегија за 2008-2015 година, многу од прашањата кои што сега се креваат на некакво многу високо ниво на алармантност се решени, освен што изостанува дисконтинуитетот од една година во недонесувањето на континуитетот на стратегијата за интеграција на бегалци и странци. Дури во програмата на владата за остварување на социјална заштита за 2015 година се спомнува дека во текот на 2015 година ќе се донесе новата стратегија за интеграција на бегалци и странци во Република Македонија за период 2015-2025 со акцијски план за нејзино спроведување. Значи, самата влада во изминативе години во носењето на програмите за остварување на социјална заштита секоја година, значи почнувајќи од 2012 година, како стратешки документи на кои што се повикува при градењето на оваа програма, ги споменува стратегијата и го најавува континуитетот на носење на иста ваква стратегија, која што еве денеска ја не било донесена поради политичката криза и тоа што има технички влади. Иако имаше подготвителни постапки по однос на носење на ова одлука, која што се оваа стратегија, која што се носеше, кој што тече како подготвителни активности во текот на 2016 година, кога владата ја предводеше тогашниот технички премиер Емил Димитревски. Господин Ѓорчев, што е исто, а што е различно? Во што е континуитетот, освен во формата? Разбравме дека имало стратегија претходно, има стратегија и сега. Што е суштинската разлика од таа стратегија и оваа стратегија? Чувака, прво би сакал да имам еднакво време, затоа што се работи навистина за сензитивна тема и за прашање кое што е важно. Многу важно за еднината на Република Македонија и еден куп општини низ цела Македонија. Значи, прва работа, од 2008 година до 2017 година, прашањето поврзано со мигранти, бегалци, странци и така натаму, и тоа како е сменето, не само во балкански контекст, на светско ниво. Имаме милиони луѓе кои што се во движење. 2008 година, значи тоа е период 2006, 2007, 2008 година, имаме ситуација во која што из Македонија преминуваат 10, 15, 20, 30, 50 можеби мигранти годишно. Да, и требало пред се најде решение за тие што се останати од Косово. И тие транзитираа. Сега, значи 2015, 2016, 2017 година, ние зборуваме за милион луѓе, 1 милион луѓе кои што поминале из Република Македонија. Значи, разликата е огромна. Значи, разликата е 10 спрема милион. Тоа е огромна разлика, фрапантна разлика. Значи, или за секој еден човек кој што поминал тогаш низ Македонија во тие години, сега имаме 100.000 кои што поминале. Тоа се да наполниме 3 градски стадиони. Ако 2008-2009 година зборуваме за еден човек кој што поминал за Македонија или аплицирал, или ако биле 20 на годишно ниво, сега за тој еден човек имаме 3 полни градски стадиони во Скопје или пак 3, 4, 5 општини кои што се низ внатрешноста во Македонија. Добро, но значи, сами велите дека транзитираат. Значи, Македонија не име крајна дестинација. Видете, тоа е јасно, не сме атрактивни како држави. И се менува структурата, господин Гоце, значи се менува структурата на луѓето кои што доаѓаат од земјите, значи се поголем број на луѓе кои што доаѓаат од Авганистан, од Сомалија, од Бангладеш. Бангладеш има 160 милиони жители. 160 милиони жители. И македонската стравност, македонските социјални програми може да бидат атрактивни за сите овие луѓе. Но ако дојдат толку многу луѓе, ние апсолутно немаме ресурси и немаме ниту буџетски средства да го акомодираме сето тоа. Има огромна разлика помеѓу она што беше стратегија 2008-2015 година и оваа нова стратегија на Зоран Заев и Мила Царовска, која што од Македонија прави земја во која што ќе имаме траен предстој за огромен број на луѓе од голем број на земји. Значи, внимавајте, тие велат дека Македонија понатаму останува транзитна земја.
Ако Македонија понатаму е транзитна земја, зошто, например, во првата глава од Националниот акцијски план се вели дека ќе се формира Агенција за имиграциони услуги и служба за миграција и бегалци. Тоа е четвртата линија. Тука нормално напишале надомест за експертите. Тоа е една од поомилените ставки. Понатаму, зошто, ако и понатаму зборуваме за транзитна земја, зошто тогаш вели, цитат, да се идентификуваат основните и средните училишта за запишување на барателите на азил и така натаму и така натаму. Проширување на Визбегово делна општина Бутел на повеќе други локации на Скопје. Понатаму вели, цитат, исклучиво одам со цитати, број на вработување по завршување на обуки, средства на проектот. Понатаму, вели да се идентификуваат темите за стручна обука согласно потребите на пазарот на труд препорачани од страна на Агенцијата за вработување. Ова е за транзит стратегија или стратегија за трајно останување на овие луѓе во земја во која што има 218.000 невработени лица. Понатаму, ако зборуваме за транзит, зошто во третата глава на оваа нивна стратегија на Зоран Заев и Мила Царовска и на оваа влада и гарнитура се вели, цитат, цел да се постигнат одржливи и долгорочни решенија за домување кои промовираат општествена интеграција и така натаму во делот на бегалци и странци. Значи, уште еднаш, да се постигнат одржливи и долгорочни решенија. Ако ние зборуваме за транзит, за еден ден предстои, 2 дена, 3 дена предстои во Македонија, кои се тие долгорочни решенија во делот на домувањето? Јас неколку цитати би кажал тука. Значи, вели очекувани резултати. Тоа име трета глава, дел домување, втора линија. Цитат. Зголемени капацитети за инвестиции во социјални станови во делот на бегалци и странци, надоместоци за обука. Понатаму, трета линија. Да се идентификуваат пилот општини за учество во проекти за изграда на објекти, поврзување на донатори и градоначалници. Значи, вели, цитат, да се идентификуваат пилот општини. Пуштени се писма. Пуштено е писмо од општина Аеродром. Со која намера? Треба да кажат. Пуштено е писмо од општина Кисела вода. Пуштено е писмо од општина Ѓорче Петров. Пуштено е писмо од општина Карпош. Понатаму од општина Газибаба. Пуштено е писмо до пелагонските општини Битола, Прилеп. Исто така пуштено е писмо во источниот плански регион. Тоа е за локации за изградба на згради. Да, значи тоа е следното. Значи цитат, тоа е прва, втора, трета, четврта линија, вели. Цитат: достапни локации за изградба на социјални станови во делот на бегалци и странци. Цитат: најмалку 100 згради. Значи вели четвртата линија, одлука на владата, не на било која институција, на владата. Барем 100 локации, единици да станат достапни. Значи, најмалку 100 локации, вели, одлука на владата, барем 100 локации да станат достапни. Надлежна државна институција, цитат од нивната стратегија, Влада на Република Македонија, премиер Зоран Заев. Временска рамка, 2017 година и натаму. Ова е нивната стратегија. Значи, ова е стратегијата предложена во јули 2017 година. Ѓорчев, а досегашната стратегија не беше предвидено само доколку некој досега тие што поминувале сакале да останат во Македонија. Мислите ли дека тоа што стратегијата била поинаква или тоа што имало законски пречки заради тоа заминувале луѓето? Сакам уште неколку цитати за да ги запознаам граѓаните на Македонија за што зборувам. Значи, вели државен придонес во делот на изградба на станови, локации така натаму 100%. Значи, имаме огромен број на луѓе, граѓани на Република Македонија кои што го немаат решено стамбеното прашање. Значи, тука зборуваме за десетици илјади луѓе затоа што станува збор за 10 годишна стратегија, 2017 од денес до 2027 година. Има повеќе делови, ќе се усврнеме на сите поединечно, да. Само кратко да довршам уште неколку, значи има дел образование. Има образование, да, да се платат школарини, домување, стипендии, понатаму сектор вработување. Неколку цитати. Вели да се воспостават јасни критериуми за бегалците за да учествуваат во националните програми за вработување. Имаме 218.000 невработени луѓе. Понатаму вели Агенција за вработување, број на корисници на обуки и грантови за вработување. Значи грантови. Колкав број на граѓани на Република Македонија имаат потреба од грантови? Понатаму вели зголемени можности за бизнис. Ова е за транзит. Понатаму вели да се оценат можностите и понудените решенија за пристапот на бегалците до пазарот на микрокредити и заеми. Микрокредити и заеми. Значи,
Кој ќе ги враќа тие микрокредити и заеми? Ако не се вратат, кој ќе ги покрие? Се знае, граѓаните на Република Македонија, банкарски фондови. Значи, исто така, вели сектор 6 натурализација. Подобро пристап до македонско за тоа подоцна. Така е. Да. Господин Раменски, очигледно дека има некои унапредувања на правата што би ги стекнале барателите на азил и бегалците во Македонија, доколку навистина решат да останат во земјава. Дали со оваа стратегија владата на некаков начин не ги охрабрува луѓето да останат во Македонија и ети во Македонија можеби да гледаат шанса за да почнат нов живот? Нивната судбина е навистина трагична на сите луѓе што мораат да ги напуштат своите домови. Ние како земја, споменавте, имаме обврска според сите меѓународни конвенции да се грижиме за тие луѓе, но очигледно Македонија е сиромашна земја, тоа е факт неоспорен во однос на сите други западноевропски земји. Македонија затоа практично беше само земја низ која транзитираат бегалците, а никако земја на која е крајна дестинација. Може ли ова да се промени по оваа стратегија? Значи, стратегијата нема да ги промени глобалните текови и регионалните текови кои што се случуваат години за Македонија, години наред. Меѓутоа, мислам дека повторно ќе кажам, вештачки се крева тензијата по однос на овие прашања, затоа што ако земам сега јас да ги читам мерките од акцијскиот план за стратегијата за интеграција на бегалци и странци 2008-2015 година, јас ќе ги прочитам истите овие мерки кои што ги прочита колегата Владко Ѓорчев. И да не го одземам времето, јас тоа нема да го направам, затоа што мерките се исти. Не се апсолутно. Можеме да ги споредуваме, колега Ѓорчев, колку сакате, меѓутоа ќе видите дека само временската рамка е различна. Инаку по однос на предвидените мерки е исто. Јас само да ви кажам една работа, една фуснота. Знаете како? Сега ќе ви кажам, господин Ременски. Значи, акцијскиот план кој што вие го имате претходен, донесен од министерот Џелил Байрами 2008 година. Значи, во тој акцијски план има 9 страни. Вашиот акцијски план има 17 страни. Ставени се еден куп нови мерки кои што милиарди и милиарди евра ќе чинат Македонија следниве 10 години. И не е исто да носите стратегија со 10 бегалци во државата и кога имате милион луѓе кои што ви поменуваат низ Македонија или кои што нов милион луѓе може да дојдат во секој момент. Значи, апсолутно се работи за две различни работи. И она што јас не можам да го разберам. Да, значи ова сакам да кажам. Ниеден пратеник од СДСМ не сака да дебатира за ова, единствено Ременски пред 2 дена дојде. Значи, ниеден градоначалник на СДСМ не ќе каже дека се против оваа стратегија, молчат. Денес во Радовиш, на Совет на општина се постави ова прашање, советниците на СДСМ во Радовиш, во Источна Македонија, сите до еден ја поддржуваат, велат ќе гласаат за оваа стратегија, советниците на ВМРО ДПМН велат не, го одбиваме она што е предлог на владата. Совет на општина Битола се постави ова исто прашање во делот на камп, населба, згради и куќи во делот на Меджитлија. Советниците во општина Битола на СДСМ ја напуштија седницата. Неготино, иста ситуација. Значи, јас не можам да разберам дека еден месец наназад Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска не доаѓа на Комисија за труд и социјална политика. Имаме стотици прашања. Значи, сакаме да дебатираме, сакаме да зборуваме, да ги вкрстиме аргументите. Не доаѓа. Само постојано и тврдоглаво се вели, ја поддржуваме стратегијата ќе помине, без оглед на се. А од друга страна имате масовно незадоволство низ огромен број општини во Македонија, цели региони. Во ред, му дозволив на колегата Ѓорчев да ми упадне во збор, иако дебатираме, имаме време да дебатираме за повеќе аспекти од оваа стратегија. Јас повторно ќе кажам, акцијскиот план не е ист. Не. Ќе ве коригирам, не мора да се согласиме. Тоа што го гледам јас и тоа што го гледате вие е исто. Меѓутоа различно го читаме. Во делот на националниот акцијски план, кој што е составен дел на овој табеларен приказ, кој што вие велите дека е 17 наспроти 9 страни, иако фондот е 11 или 12, не е проблем. Меѓутоа, Министерството за труд и социјална политика има мандат да раководи со развојниот процес на националниот акцијски план и врз основа на тоа
во овој национален акцијски план за кој што јас зборувам, 2008-2015, што е ист со акцијскиот план 2015-2017-2027 Многу е различен и многу се различни година. околностите. Добро, ќе ги аргументираме и тие делови, дозволете да завршам. Постојат дури во тој период, во делот на потребните области во кои што треба да се усогласи законодавството и да се покренат мерки за интеграција и буџетски ставки. Бидејќи зборувавте и во делот на ребалансот на буџетот, ја спомнувавте националната стратегија, како не се издвојувале средства за едно, а се издвојуваат за друго, во интерес на објективната дебата, и во делот на здравствената заштита, и во делот на ангажираноста и развој на заедницата, што ги вклучува единиците на локална самоуправа, во чие што надлежност и денеска надвор од аспект на бегалците е социјалното домување по законот за социјална заштита, и во делот на социјалните услуги, и во делот на Центар за интеграција. Вие спомнавте дека во националната стратегија актуелнава е предвидено формирање на агенција, така? Но не спомнавте дека во претходната стратегија беше предвидено и веќе функционира Центар за интеграција. Значи, јас малку ми е чудно зошто се обидувате да го потцените трудот на вашите колеги кои што го раководеле Министерството за труд и социјална политика изминативе години и биле активни учесници во носење на овие стратешки акти. Да кажеме, вашиот сопартиец Спиро Ристовски спроведувал задолженија од влада на Република Македонија по однос на спроведување на стратегијата за интеграција на бегалци и странци. Значи, министерствата, ресорните министерства кои што ги спомнавме на почетокот, биле овластени предлагачи на измени и дополни на закони во Собранието на Република Македонија. Не успеав заради времето да ги изведам стенограмите по однос на тие измени. И на Законот за азил, и на Законот за социјална заштита, и на Законот за здравствено осигурување, и на Законот за азил и привремена заштита. Значи, направени се сериозни измени и дополни на законот врз основа на стратегијата за интеграција на бегалци и мигранти 2008-2015 година. Она што вие не сакате сега да го зборувате е тоа дека Република Македонија со оваа стратегија, овој континуитет на стратегијата од претходната влада, нема обврска да усогласува закони по однос на оваа стратегија, затоа што тоа е веќе завршена работа. Одиме чекор понатаму. Чекор понатаму затоа што вашата влада, предходна, има преземено обврски врз основа на голем број проекти од УНХЦР со добиени грантови по однос на спроведување на обврски од оваа стратегија. И ќе биде прилично несериозно да ви го оставиме аргументот дека нема континуитет оваа влада со политиките на претходната влада. Напротив, оваа стратегија е доказ за тој континуитет и преземени обврски на Република Македонија согласно акцијски планови и согласно национална програма за усогласување на законодавството на Република Македонија со обврските од европската легислатива. И во тој дел, значи, да прашам, дали вие поддржувате оваа стратегија 2017-2027? Зашто за се зборите, дали вие поддржувате стратегијата на вашето министерство и на вашата влада? Значи вака, Владко, јас и ти сме пратеници во Собранието на Република Македонија и во најмала рака треба да знаеме кои акти ги носи Собранието на Република Македонија и кои акти се во надлежност на владата на Република Македонија. Дозволете. Вие сте пратеник. Значи, вие сте потпредседател на СДСМ. Сакав да ви укажам на една работа. Сакав да ви укажам на една работа, ви ја укажав и на дебатата на Комисијата за труд и социјална политика, бидејќи
граѓаните кога ги слушаат дебатите во собраниските комисии, имаат впечаток дека тоа е акт што треба да го донесе Собранието на Република Македонија и дека тоа е акт по кој што треба да го донесат советите на општините во Република Македонија, што не е точно. Вие ја изместувате теза. Барате локации од општините. Дозволете, ќе дојдеме и до локациите кои што Спиро Ристовски ги има. Рано по истиот принцип. Писма имате пуштени, имате 77 проект кој што треба да почне во 2017 година. Значи тоа што 71 проект, 71 мерка ви стартува во 2017 наредни 4 месеци. Ако ми дозволиш да завршам, јас ќе ти ги извадам и писмата кои што Спиро Ристовски од позиција на министер за труд и социјална политика врз основа на заклучок на влада од 29.3.2011 година ги има. За која година? 2011 година. Значи збориме за ланскиот снег. Не. Врз основа на истијата стратегија, вашиот министер за труд и социјална политика праќал исто така писма и барал локации, дури има и општини кои што одговориле со определена катастарска парцела во делот на определување на парцели за изградба на стамбени единици кои што ги определува за социјално загрозени лица и за мигранти. Значи, не се обидувајте ова да го ставите на ниво на дебата дека Собранието на Република Македонија, пратениците, треба да дискутираат. Ние веќе дискутираме. Тоа е документ што го носи владата во националниот акцијски план и во претходната стратегија 2008-2015 е определено ресорното министерство кој што е надлежно за имплементација на оваа стратегија. Меѓутоа, ја носи како акт владата, бидејќи владата носи стратешки документи, а не Собранието. Само кратка реплика и треба да има реклами. Дали вие, господја Фросина Ременски, како подпредседател на СДСМ, ја поддржувате стратегијата на вашата влада за 2017-2027 година? Дали ја поддржувате оваа стратегија која што сега е нацрт и која што следниве 10 години треба да одреди иднината на Македонија? Добро, Владко Ѓорчев, јас истото можам да ви го поставам, истото прашање. Избегување и скривање. Јас ќе ви го одговорам прашањето. Меѓутоа, јас сакав да ви истото да ве прашам. Дали вие бевте запознаени дека постои иста стратегија 2008-2015? Вие го отварате прашањето како дека првпат се случува. Ме разбирате? Сте ја пропуштиле времето, сте го препуштиле да дебатирате за овие прашања. Може ли се јас да кажам? Да, секако повеле. Значи, прво, не сакате пред јавноста да кажете дека поддржувате оваа стратегија. Ќе кажам. Значи, ја поддржувате, така? Ја поддржувате? Не ми вадите во контекст зборови. Многу едноставно прашањето. Ја поддржувате ли стратегијата или не? Значи, јас имам јасен став. Значи, ја ќе ви кажам, ние одржавме како ВМРО ДПМН неколку пресконференции. Побаравме оваа стратегија да се повлече, да се доработи. Побаравме исто така. Го фрливте во вода трудот на вашите министри во изминативе период? Тоа е апсолутно Ја фрливте стратегијата која што подпиша Никола Груевски, председателот на вашата партија. Вие да не ме прекинувате. Така е. Вие да не ме прекинувате. Вие велите стратегијата на Зоран Заев, јас ви велам стратегијата на Никола Груевски. Ова е обврска која што ја преземала вашата влада. Никола Груевски, Спиро Ристовски и Диме Спасов. Ама вие ми зборите за 2011 година. Значи, не е исто. Како не? 9 страни и 17 страни имате еден куп нови ставки. Вие се обидувате преку пропаганда да наметнете теза дека станува збор за различен текст. Иако е исто. Зошто вашава министерка еднаш не дојде до собранието? Тоа ќе го ја прашате министерката. Јас сум пратеник во собранието и ние зборуваме како колеги. Ја должам да кажам дека поканета беше министерката. Не доаѓа. Има интерпелација, предпоставувам дека ќе ги отворите тие дебати и ќе ви одговори на тие прашања. Јас не можам да зборувам. Министерката Мила Царовска со денови нас ни праќа помлад соработник од одделението за азил и миграции. Мислам дека се викаше господинот на Суфи или не знам точно како беше презимето, кој што ние го прашувам господине на Суфи или не сеќам точно значи како беше името или презимето. Добро, да фаќате забелешки. Дали вие може да одговорите во име на министерката? Не сум овластен. Дали ги пренесувате прашањата на министерката? Да, ги пренесувам. Што вели таа? Немам одговор. Никој... Добро, отворена стратегијата, веројатно ќе биде земено во предвид нешто. Во министерството
со име и презиме не кажува дека стои за оваа стратегија, освен изјавата на Мила Царовска на 21 јули во Штип, значи некаде пред околу месец дена, заедно со Зоран Заев, премиер, председател на владата, кој што ја поддржа оваа стратегија. Понатаму ни беше кажано дека оваа стратегија нема и не предизвикува промена на законите во Република Македонија. Тоа ви го кажете. Завршена е, да. Да, сега јас ќе ви кажам, вие велите не предизвикува промена на законите. Неколку цитати. Пред да започнете, молам да одиме со кратка пауза за реклама, имаме обврска, па после ќе почнеме со деталите. Само ќе се изгуби моментот. Значи, внимавајте, вели не треба да се менуваат закони. Нивнава стратегија што вели? 6 сектор натурализација. Цитат: подобрен пристап до постапки и права за стекнување на македонско државјанство. Цитат: подобрен пристап за стекнување државјанство на лица под субсидиарен. Значи вели мерка да се отстранат барањата за доставување на лични документи од земјата на потекло. Значи некој аплицира за македонско државјанство, нема да донесе документи од земјата на потекло. Цитат: очекувани резултати вели промени во регулативата. Тоа ви е промена на закони. Значи, цитат: промени во регулативата заради отстранување на барања за лични документи од земјата на потекло. Надлежна институција МВР, временска рамка 2017 година. Луѓето бараат да се менуваат закони. Следниве неколку месеци. Вели понатаму да се поврзат мерките за интеграција со индивидуалните барања за државјанство, одржливи решенија за домување, вработување и така натаму. После тоа семејно обединување во третата линија. Повторно, семејни, вели цитат, да се отстранат правните пречки кои го одложуваат семејното обединување. И така натаму, и така натаму. Вработување на културни медијатори. Значи, ова е апсолутно нова ситуација и ова граѓаните на Република Македонија треба да го знаат. Нема една општина из Македонија која што позитивно се изјаснила за оваа стратегија. Затоа министерката и премиерот и останатите не доаѓаат со недели и недели во собрание. Одиме со кратка пауза за реклами, па продолжуваме со дебатата. Назад сме во студиото на телевизија Нова, разговараме за стратегијата за бегалци и странци 2017-2027. Мои вечерашни гости се Фросина Ременски и Владко Ѓорчев, пратеници во Македонското собрание од СДСМ и ВМРО-ДПМН. Оваа стратегија има 4 клучни елементи, барем од тоа што можев јас да се запознам. Станува збор за образованието, домувањето, вработувањето и натурализацијата. Ако образованието и вработувањето горе-долу се неспорни теми, она што е спорно и овие денови, недели ги вознемири граѓаните на некаков начин е домувањето и натурализацијата. Еве да започнеме со домувањето, нешто начнавте во првиот дел од дебатата. Од режија мислам дека е подготвен телопот за домувањето. Тоа е делот од акцискиот план кој предвидува 100 локации за изградба на станови. Споменавте, Ѓорчев спомена дека веќе е испратени си барања до дел од општините да определат и да се изјаснат за тоа. Господјо Ременски, очигледно дека постои отпор кај општините, барем од тоа што имаме прилика да го следиме овие денови во собранието. Темата е наистина чувствителна и суптилна, пак ќе речам, имаме и обврска како држава, но и од хуман аспект мораме да се грижиме за тие луѓе, но кога ќе дое ред тие луѓе некако да се интегрираат во општеството, сите некако се тргаат настрана и особено што сме, пак ќе речам, земја која не можеме да се пофалиме со големи ресурси, па да можеме како Шведска, например, да им овозможиме такви услови за сместување, работа и слично на граѓаните. Како е дојдена до оваа бројка? Дали има информација од 100 локации? Зошто 100 локации? Колку станови треба да се градат? Колку бегалци очекуваме или ова е така некоја бројка од прилика, па ќе се моделира во зависност од тоа какви ќе бидат условите? Сепак 10 години, стратегијата за 10 години од сега не може да се предвиди баш како ќе се одвиваат процесите. Во анализата за спроведување на претходната стратегија за интеграција на бегалци, мигранти и странци 2008-2015 година е нотирано дека постојат проблеми во вклученоста на единиците на локална самоуправа како единствено надлежни субјекти во делот на социјалното домување. И за да биде на граѓаните појасно за што зборуваме, ќе го спомнам проблемот на неможноста да се сместат ромите под кале. Минатата година постоеше една таква дебата во јавноста, во екот на зимската сезона,
загрозени семејства со мали деца, бремени жени, кои што беа сместени во субстандардните услови шатори под кале. Работата беше како да се сместат тие и каде да се сместат. И во чива надлежност е прашањето на сместувањето на бездомниците во овој случај. И тогаш се отвори тоа прашање во Министерството за труд и социјална политика во времето кога бев технички министер и излезе на површина обврската на единиците на локална самоуправа дека тие согласно Законот за социјална заштита се надлежни за во делот на социјалното домување. И тие се задолжени да обезбедат капацитети за згрижување на социјално загрозени семејства, бездомни. Да, меѓутоа градот Скопје и градоначалникот скоро и да беа неми на прашањето за социјално за згрижување на бездомниците. Исто е и случајот и во делот на Кочани и во многу општини во Република Македонија. Но да се вратам на темата. Да не се лажеме дека Република Македонија е атрактивна дестинација за мигранти. Спомнавме тука бројки, ги има во екзактни показатели, во денови, како транзитирале низ Република Македонија на легален или на илегален начин и крајната дестинација им биле земјите од Европската унија. Желбата на луѓето да останат во Република Македонија ја гледаме и по бројката на иселени наши граѓани од Република Македонија изминативе години, кои што, барајќи ја собствената подобра екзистенција, ја напуштиле и трајно Република Македонија. И тука можеме да влечеме паралели дали сега Република Македонија е атрактивна дестинација за мигрантите и да ја креваме паниката дека сега треба да примиме 1 милион, 2 милиона или 3 милиона мигранти како што се пропагандно се зголемува и се пумпа таа бројка, но јас ќе кажам следно, дека она што го говори колегата Ѓорчев е предвидено и во нивната стратегија, стратегијата на неговите претходници, кои што очигледно трудот не им го признава. Не се изградиле такви објекти, сега постои само Визбегово, ако не се лажам, еден таков објект. Значи Визбегово има стамбени единици, но еве го делот на овие дописи за кои што колегата Ѓорчев вели дека се испраќани до општините. Еве јас ќе земам само еден пример. Министерството за труд и социјална политика до општината Сарај и до тогашниот градоначалник Беким Мурати на 5 јули 2012 година праќа барање за согласност за користење на градежна парцела за изградба на социјални станови преку ИПА фондови. И вели вака: Министерството за труд и социјална политика има одобрен проект за изградба на социјални станови преку ИПА фонд за потребите за сместување на бегалците и социјално загрозените лица. Имено за поддршка на имплементацијата на стратегијата за интеграција на бегалци и странци во Република Македонија, Министерството за труд и социјална политика има аплицирано до ИПА фондот за финансирање и изградба на 100 стамбени единици. Значи, одговорот е дека утврдена е катастарска парцела број 10.373 со известување до Министерството за труд и социјална политика во катастарска општина Сарај. Меѓутоа, прашањето е сега зошто не е изградено и зошто од каде излегуваат овие 100 стамбени единици. Тие 100 стамбени единици се провлекуваат од стратегијата 2008-2015. Дури се добиени и средства од ИПА фондот за овие 100 стамбени единици, меѓутоа заради поплавите кои што настанаа во Струмичко во тој период, има пренамена на средствата од овие ИПА фондови за обештетување на жителите во Струмица. Што значи дека овие фондови, обезбедените средства веќе постоеле и веќе биле обезбедени. Извинете, лошо е тоа што се дало на луѓе во Струмица? Не, воопшто не е лошо. Не го критикувам. Јас кажувам дека претходната... Од Афганистан бегалци или... гледайте. Че лошо е што дали Струмица?
Лошо е што дали Ама не ми ја струјица на луѓе за вртете поплави. тезата и не ми ставајте во уста зборови кои што не сум ги кажала. Значи, Ама, тука се овој прозивате зашто Министерството за труд и социјала дало средства на луѓе кои што имале штета од поплави во Струмица. Значи, Ѓорчев, вие многу добро знаете дека во делот на ребалансите и пренамените има средства кои што се предвидени за една работа, а во случаи се пренаменуваат за друга потреба, така? Во овој случај средствата обезбедени за 100 стамбени единици за кои што аплицирало Министерството за труд и социјална политика врз основа на оваа стратегија за стамбени единици биле обезбедени средствата. Знаете ли што е разликата? Значи, Сега ќе ви кажам, господин Ременски. Не ме прекинувајте, не ве прекинував претходно. Зборите по 15 значи, минути. Не Значи, мене после 2 минути ме прекинувате. Извинете, мене два пати ми упаднавте во збор и не ми дозволите да го завршам муабет. Значи, во јули 2010 година Министерството за труд и социјална политика има донесено 2010 врз основа на оваа стратегија. 2017. Значи, донесен е документ за политика за долгорочни и трајни стамбени решенија. Дозволете, токму во делот на оваа стратегија за која што зборувате, вели, соодветно на оваа политика, Министерството за труд и социјална политика на државно земјиште во Визбегово, во соработка со УНХЦР, има изградено 20 станови наменето исклучиво за сместување на бегалски семејства. Во период 2010-2012 година, Министерството за труд и социјална политика во соработка со УНХЦР отпочна проект за самопомош преку кој што се реновирани куќи на 31 семејство кое што е исто така со статус на бегалец. Значи, во оваа ваша стратегија, вие зборите за 31 семејство. Тука вие не зборите за 200.000 луѓе да донесете у Македонија. Значи, не ја дигај Владко паниката кај луѓето, кажете ми ги кај се тие 200.000 луѓе. Кажете ми ги кај се тие 200.000 луѓе. Како планирате да ги насадите во Република Македонија 200.000 луѓе? Па вие знаете 94-та 150.000 државна се поделивте. Ние 94-та 150.000 ние не зборуваме за ние. Зборуваме за политиките на Република Македонија. Светски македонски конгрес. Значи, зборуваме за политиките на Република Македонија и обврските согласно меѓународните документи. 99-та година ние примивме 390.000 бегалци како чин на солидарност и хуманост во делот на ситуациите што се случуваа во соседството. Исто така и за Босна и Херцеговина. Република Македонија е транзит земја низ која што поминуваат бегалци и економски мигранти по легален и по нелегален начин. Јас зборувам за оваа помпа што ја правите по однос на бројката за народни 200.000 луѓе. Јас не ги гледам тие 200.000 луѓе, освен овие 46 кои што се во Република Македонија и за кои што има соодветно законско определено решение и статус на лице под заштита, барател на азил, бегалец или странец утврдени во законот. Значи, тие 200.000 лица за кои што вие зборувате треба да добијат статус доколку го бараат. Повелете. Вие зборувате за хипотетички ситуации. Може сега? Која ќе измолзете кравата и која го сварите млекото, да внимавате нероденото дете да се изгори. Така ја дигате тензијата и во општините, и во јавноста по однос на сето ова за што зборувате. Да, ве молам вашите аргументи околу делот за домувањето. Значи, господин Ременски, работа е, вие сакате да зборувате за се, освен за она што е на маса. На маса е вашиот предлог. Предлогот на вашата влада од 2017 година до 2027 година. Истиот документ. Без прекинување, молам, да ќе можем и ја погласам да видам. Република Македонија не 2, 4 очи треба да отвори во врска со ова прашање, затоа што се засегнати огромен број на општини низ цела Македонија. Општините во градот Скопје, Пелагонија, Повардарието, Источна Македонија. И немате една општина која што ви се изјаснила позитивно за оваа стратегија. А кој барал да се изјасни? Значи, вашето министерство. Во врска со што? Со стратегијата? Така е, да. Погрешно ја информирате јавност. Имате упатено писмо. Истото писмо. Не ме прекинувајте сега. Какви се одговорите од општините? Одговорите се негативни, но нема одговор од советничките групи на СДСМ. Имавме пред неколку дена во Битола
седница на Советот. СДСМ ја напушти Не се седницата, должни да се изјаснуваат. каде што не се должни. Не се должни да се Некои изјаснуваат прашања- советниците на општините. Некои прашања не заслужуваат одговор, Не, така. не, Некои вашите прашања, градоначалници доаѓаат на нова територијална комисијата. поделба Не, 2004 извините, година. Владко. Значи, не се, Извини, како Владко. велите, не се советниците. Значи, вие Кој е тоа? Извинете, ве молам, ама не ме прекинувајте. користите Ве молам, говорницата на господин Гоца, комисијата за труд можете и ми да социјална зборувам, затоа политика што- за Да, ве водење молам, на ве пропаганда молам. пред локални Ве молам. избори Значи, извинете, и кревање на кој тензиите во по однос на Битола- ова прашање. Во Битола, кој е надлежен да се изјаснува ако не се советниците во Советот на општината? Граѓаните? Ги прашал ли некој? Значи, ви имате намера во Битола да градите мигрантска населба со згради, куќи, станови и така натаму, за каде што не ги прашувате граѓаните на Битола. Прилеп. Значи, претениците ви велат 10 пати, 14 згради имате предвидено во Прилеп, збор не кажувате, ништо не демантирате. Денес во Радовиш, советниците од СДСМ, МОЛК, сите 7 ја поддржуваат стратегијата, советниците на ВМРО ДПМН во Радовиш мислат поинаку. Исто и по скопскиве општини. Сега дебатава се префрлува исто така и во скопските општини, затоа што имаат пуштено писмо и бараат локации. Може ли да се градат без одобрение од општините и каде ќе се градат? Значи, има апсолутно Што доколку намера. има отпор од општините? Има намера. Значи, се изјаснија градоначалниците. Во најавната расправа дојде градоначалникот на Газивава Тони Трајковски и го кажа неговиот став. Славчо Шадиев, градоначалник на општина Велес, кажа став не само за општина Велес, туку сите 9 општини, значи Велес, Кавадарци, Неготино, понатаму Гевгелија, Демиркапи и така натаму, кои што исто така сметаат дека приоритет за општинските проекти, за државните проекти треба да бидат граѓаните на Република Македонија. Тие, дали се тоа фондови од Европска унија Не. треба со пари од буџетот да се градат? Не. Тука вели нивната стратегија што вели. Државен придонес 100%. Значи, Тоа е за изградба на станови? Така е, за изградба на станови. Имаме огромен број на лица во Република Македонија кои што го немаат решено своето стамбено прашање. Значи, зборуваме за вработување. Можеме ќе отидеме подоцна. Имаме 218.000 невработени лица во Република Македонија. Од друга страна, ваков стратешки документ намерно се праќа во јули, се праќа во август, да не се види тивко да помине и после тоа да се преземат еден куп обврски кои што оваа држава ќе чинат десетици и десетици милиарди евра. Зошто, Владко, ова не им го објаснивте на вашите гласачи, на вашите градоначалници во периодот 2008-2015? Зошто го погазувате трудот на вашите предходници кои што ја изготвува и подпишува оваа стратегија? Вие кога идевте, народов зова ли во област? Или луѓе инветувавте на луѓе во 30.000? Инветувавте 30.000 денара не им го објаснивте ова на граѓаните. Укинување на радиодифузна такса. Ќе дојде и укинувањето на радиодифузната такса. Ни една фабрика немате намера да отворите. Кога вие одевте по Крива Паланка, кога одевте по Штип, по Источна Македонија, по скопски општини, вие им велевте на луѓето, слушајте народе, ќе ви донесеме стратегија за бегалци и странци од 50 страни, и акционен план, или им велевте ќе ви донесеме живот, вработување, победен стандард. на Република Македонија. Овдека сме да дебатираме за стратегијата. Ако мислите дека треба да ги слушам вашите реплики, што 15 дена истото го кажувате од парламентарна говорница, јас не мислам да дебатирам на темите на кои што вие не сакате да дебатирате. Што мисли градоначалникот на Струмица за оваа стратегија? Зошто вие ова не го, ама не ми спрашувајте, не сте во улога да ми спрашувате вие, па прашајте ги нив. Зошто молчат? Ама зошто не ги поканите? Вие ги поканувате само вашите градоначалници на вие ни по еден терк. Утре нека дојдат. Ама не утре да дојдат, ти си председател на Комисија за труд и социјална политика. Утре во 2. Кој треба да ги повика градоначалниците да се изјаснат по одредено прашање? Колку пати ја вика министерката за труд и социјална? Значи јас не зборам за министерката, вие ги спомнавте 20 пати не доаѓа. Вие ги спомнавте градоначалниците и не бегај од тема. Премиерот го викнавме. Зборувате за градоначалниците. Министерката не доаѓа. Ајде ве кажете ми, вие сте подпредседател на СДС, имате градоначалник ВД у Струмица, градоначалник имате на Куманово, најголем општина Куманово. Утре четврток. Утре од четврток у 2 имаме јавна расправа. Ке дојде градоначалникот на Илинден, ке дојде градоначалникот на Крива Паланка, ке дојде градоначалникот. Не, дали ги покани Владко Ѓорчев? Јавно ги поканува. Јавно ги поканува. Извини, вие можете да правите пропаганда и поента на дебата јавна, во која што немате документи, значи немате аргументи. Не ме прашувајте мене, јас не сум личен адвокат. Говори во нивно име, се разбира. Ама вие сте им втор човек у партија.
Ваши партиски јас луѓе се. немам надлежност, ниту пак обврска некој да полага сметка за собствените обврски, а вие како председател на Комисија за труд и социјална политика немате доставено уредна покана до луѓето кои што сега ги прозивате веднаш ќе ги да јас да одговорам во нивно име. Имате мој збор. Повикајте ги, ќе ги изнесат и аргументите и тие што ги имаат. А министерката зашто не доаѓа? Значи прашајте ја Мила Царовска. Јас не сум ничи адвокат. Повикана е 10 пати. Добро, ќе има претенички прашања, веројатно ќе имате прилика тогаш. Вие поднесовте, јас сум парламентарец кој што исто така е и надзор над контролата на работата на извршната власт. Пред парламентот, така е. Зошто не си има појавено собрание? Значи, тоа е прашање. Вие поднесовте интерпелација за работењето на Мила Царовска токму за оваа стратегија. Јас мислам дека ќе имате ексклузивната прилика, ако нормално нема да им го одземете правото на другите пратеници, да реплицираат, да контрареплицираат и да ги изнесуваат аргументите. Меѓутоа, она од кое што вие бегате, и сакате да го ставите на товар на владата на Зоран Заев и Министерството на Мила Царовска. Ниту Министерството го донесе Мила од дома, да е нејзино министерство, ниту вашите предходници ја донесоа од дома, ниту владата некој ја донесе од дома. Но, вие не ги гледате аргументите. И тука ја правите го правите тоа замајување на јавноста по однос на оваа тема. Отворете си ги сите програми за остварување на социјална заштита што ги носи како документ стратешки владата на Република Македонија и врз основа на кој што се спроведува целокупната социјална детска заштита. Целокупната програма на труд и социјална политика. Детска заштита, вие, господјо Ременски, велите градинки ќе правите. Значи, гледајте, за оваа категорија, во сите ваши стратегии, 2013, 14 и 15 година, градинки за граѓаните на вие се повикувате во истата оваа програма на стратегијата за интеграција на бегалци и странци. Дали сте свесни колку луѓе има деца на чекање со градинките? Велите, во вашата стратегија велите вака. Покрај редовната грижа за внатрешно раселените лица, активностите на Министерството за труд и социјална политика и понатаму ќе бидат насочени кон програми кои ќе го стимулираат враќање на оние лица во местото на живење и трајно решавање на проблемот на одреден број на внатрешно раселени лица. Во однос на бегалците, односно лицата со признаен статус на бегалец или лица под субсидиарна заштита. Министерството за труд и социјална политика и Центарот за интеграција на бегалци и странци кои што функционира врз основа на стратегијата за бегалци и странци 2008-2015 година. Акцискиот план за имплементацијата на стратегијата за бегалци и странци и сите останати стратешки документи. Се прави, значи, за сите овие лица во текот на 2015 година ќе се направи напор за имплементација на поголем број на активности предвидени во акцискиот план за интеграција на бегалци и странци и програмата. Ова ви е програма за остварување на социјална заштита. Вие ми зборувате за нешто што вие веќе го имате во програмата во владините програми за социјална заштита 12, 13, 14, 15 година. Ако сакате да извлекувате од контекст теми кои што не се вечерва на дебатата, ние можеме да ни закажете целодневна дебата по однос на други прашања и можеме да зборуваме и што сме ветиле на граѓаните и што сте ветиле. Стратегија за бегалци не сте им ветиле. Што сте ветиле? Стратегија за бегалци не сте им ветиле, ама сте направиле. Вие ја испуштивте можноста како пратеници да се запознаете дека сте имале стратегија која што е донела вашата влада. Вие доцните цели 5 години со дебатата за интеграција на бегалци и странци. Значи вака, да ви кажам една работа. Апсолутно, каде што велите разлика, немало разлика и така натаму. Господин Ременски, ја лично, за разлика од вас, сметам дека има голема разлика помеѓу внатрешно раселените лица, односно македонците од Арачиново, македонците од Матејче, Липковска и така натаму, кои што се уште се внатрешно раселени лица, и дека Република Македонија има одговорност многу поголема кон тие лица, одошто некој кој што дошол од Авганистан, од Сомалија или од некоја друго место. Значи, граѓаните на Република Македонија треба да имаат апсолутно приоритет. И ако вие мислите дека
граѓаните на Република Македонија не треба да имаат приоритет, дека не треба да се Никој не го прават, кажува дека не тоа. треба да се прават градинки за ставајте граѓаните во на Република Македонија. од статусот на граѓаните. Да. Ако сметате дека не треба да се прават социјални станови за луѓе што немаат решено стамбено прашање, туку станови приоритет дека треба да бидат станови за бегалци, мигранти и странци и така натаму, тогаш граѓаните на Република Македонија ќе се донесат став во врска со целото ова. И затоа месец дена цел СДСМ бега од дебата за оваа стратегија за бегалци, странци и Фактот дека мигранти. никој не бега, Владко, е вечерашнова наша дебата тука. После месец дена затоа што губите 100-0, па сега се надевате ќе намалите на 95-5. Вие ја почнавте пропагандата за локални избори, злоупотребувајќи теми кои што воопшто не се во Ниедно од интерес. вашиве NGO-а кои што еден куп пари треба да земат од ова, имате 8 ставки надоме за експертите, надоме за експертите. Исто како во оваа стратегија 2000. Партнерство со невладините организации. Овие уште не се земени. Овие не остана невладина организација во Македонија, сите завршија во влада. Значи, имате тука ниедна од тие ваши невладини организации не дојде у собрание да си го брани проектот. Утре ќе бидат први кога треба да земаат грантови, пари, проекти и така натаму. Може патриотските друштва ќе ги повикаме да го имплементира. А после тоа општините и граѓаните на Македонија ќе треба со години и децении да ги плаќаат вашиве стратегии кои што сте презеле обврски ваму или таму за да дојдете на власт. Колега Ѓорчев, бидејќи зборувате за стратегии, зборувате за прашања кои што недоволно ги познавате и ги отварате адхок, како ќе ви дојде на ред пропагандата по воочи локални избори, заборавате дека оваа стратегија произлегува и од резолуциите за мигрантска политика што Собранието на Република Македонија во 2 наврати ги има донесено 2009-2014 и 2015-2020 Каде таму пишува дека треба да даваме државјанство на луѓе кои што вели да се отстранат барањата за доставување на лични документи од земја на потекло. Не изместувај дебатата. Ви дојде на јавна расправа директорот на Агенција за разузнавање. Прашање како дојде и какви податоци се Агенција за разузнавање ви рече имате безбедносни ризици во ова, затоа што ви утре не знаете кој ќе ви аплицира за државјанство. Па затоа се тука тие институции да ги направат проверките. Не е тоа обврска на граѓаните на Република Македонија. Ама што вели ваша поминавте на таа тема. Промени во регулативата, измена на закони за измени на закони да не без документи да се дадат Колега Ѓорчев, ова е бетер од 94-та година. Законите во Република Македонија, законите во Република Македонија уредуваат начин и забрана кое лице во Република Македонија не може да влезе. Значи тоа законот го предвидува. Ако не сте знаеле, прочитајте го. Вие велите да се отстранат барањата за доставување на лични документи од земјата на потекло. Не е обврска на граѓаните на Република Македонија да прават проверки. Прва страна, прва линија. Не ги плашите граѓаните по однос на државјанство. Во делот на македонско државјанство. Значи еве го ете го нека видат луѓето, нека прочитаат. Тоа има стратегија. Еве го моментот. Го пишува што точно се мисли. Законот за државјанство на Република Македонија предвидува за лицата под меѓународна заштита можност да аплицираат за државјанство на Република Македонија за статус на субсидијарна заштита ако лицето живеело во Република Македонија во изминатите 8 години. Ама тоа се пилниве закони. И истото важи и за лицата со статус, истите услови важат. Ама вие велите подобрен пристап до постапки за стекнување. Вели подобрен пристап. Да се останат барањата, вели промени во регулативата. Значи вие велите промени во регулативата заради отстранување на барањата за лични документи на потекло. Прочитај ја ревизијата за имплементација на националната програма за усогласување на законодавството. Во делот на азилот и ќе видите. Измени барате на закони. Значи направени се измени. Измените, знаете ли што велат? Велат дека не може да добие државјанство лице кое што влегло од територија на земја на Европска унија и членка на периодот да добие државјанство некој што нема документи. Тоа е клучно. Тоа ќе ги менуваат законите. Ако добро го разбирам ова, Владко што сака да каже. Манипулирате со терминологијата. Може ли да прочитате што ви пишува во 6-та глава? Манипулирате со терминологијата невидено. Не, ама еве го пишува. Согласно законот за азил и привремена заштита
имаат статус на припадност кој било од следниве групи. Имаат право да добијат државенство, прашање под кои услови. Лице со признаен статус на бегалец, лице со субсидиарна заштита, лице барател на азил како корисник на мерка на рана интеграција и странец со регулиран престој во Република Македонија. Не е спорно дека имаат право на државенство. Сите овие лица согласно закон ова е за транзит. И за транзит државјанство, вработување, домување, тоа е за транзит. И за транзит има законска обврска секој што транзитира и престојува ден, 2, 7 месеци, 7 години во Република. Некој дошол ден, 2 во Македонија. Не го извртувајте моментот. Еве јас за граѓаните, бидејќи ја кревате тензијата по однос на државјанствата, еве ви неколку статистики. Еве ви неколку статистики по однос на државјанствата, за да не манипулирате со јавноста. Имате вработување, вели? Во периодот 2012-2015 година, вкупно 55 лица се стекнале со македонско државјанство во согласност со член 4, стекнување на државјанство по потекло од Законот за државјанство. Вкупно 29. Потоа следува натурализација по брак, согласно член 9 од Законот за државјанство, 17, во согласност со член 12 од Законот за државјанство и едно дете на возраст под 15 години се стекнува со државјанство и така натаму. Во 4 лица по однос на натурализација. Ова што го зборувате во делот на престо. Проблем во оваа стратегија вели дека се многу тешки услови за државенство и треба да се... Во 2016 година од вкупно 223 лица кои што барале државјанство, 217 лица биле под субсидиарна заштита, а 6 лица биле со признаен статус на бегалец. Од овие барања само 7 лица стекнале државјанство или само 3% од вкупниот број на барање. Па тоа е како затоа ќе го олеснувате. Значи, колега Ѓорче, затоа велите промени во регулативата. Значи, колега Ѓорче, не велиме промени во регулативата. Значи, промени на регулативата, предпоставувам тука пишува ако добро читаш. Пишува. Меѓутоа, погледни го МВР, временска рамка 2017 година. Значи, колега Ѓорче, во ревизијата на националната програма за усогласување на законодавството, во разделот 3.2.4.2, во делот на азил, кај тековни состојби и правна рамка, ќе видите дека во соработка со УНХЦР, врз основа на оваа стратегија која што вие не ја признавате дека постоела до 2015 година, туку ова е нешто ново, се направени сите законски измени кои што ги опаѓаат, не, ги опаѓаат, значи, подзаконските акти се донесени од страна на Министерство за труд и социјална политика. Подзаконските акти се донесени од страна на Министерство за внатрешни работи. Значи, манипулирате со јавност. Да се поврзат мерките за интеграција со индивидуалните барања за државјанство, одржливи решенија за домување, за вработување и така натаму. Ова е за транзит? Значи, господи Ременски, сега ќе ви кажам. Значи, колега Ѓорче, кога нашите граѓани на Република Македонија... Ова им го ветувавте на луѓето пред избори. За ова ве гласаше народ. Извините. Не ве гласаше. Манипулираш. Значи, дрско манипулираш, затоа што не си прочитал 3 реда од резолуцијата која што верувам си ја гласал во Собранието на Република Македонија, а се однесува за миграциона политика, во која што ќе видите дека и наши граѓани на Република Македонија во земјите од Европа се баратели на азил и имаат статус согласно постоечките закони, како што и лица странци во Република Македонија имаат одредени права согласно закон и се опфатени и корисници на тие права. И вие велевте децата бегалци од Егејска Македонија, така? По таа логика. Тука вие на комисија ги зборевте децата бегалци од Егејска. Јас ќе ви одговорам за деца. Не. Јас сакам друга паралела, сакав да ви направам, што не ја разбравте очигледно. Што ви беше паралелата со Егејска Македонија? Со децата бегалци, што ви беше? Не се разбравме тогаш. Дозволи да завршам. Значи, наши граѓани, државјани на Република Македонија. Во ова резолуција која што и вие сте ја гласале, ја не сум ја гласала во собрание, меѓутоа вие имавте статус на пратеник и ја гласавте резолуцијата, предпоставувам дека сте ја прочитале. Во таа резолуција ќе ги видите поразителните статистики на откажување од македонско државјанство на голем број македонски граѓани кои што го имале статут
статусот на странци во земјите од Европска Унија пред да стекнат државјанство. Наши граѓани на Република Македонија се и баратели на азил во земји од Европска Унија. Сакате за се живо да зборувате, освен за вашава стратегија. Вие направивте измена во кривичниот законник каде што внесовте изигрување или злоупотреба на визната либерализација. Затоа што врз основа на лажна пропаганда... Која влада направи визната либерализација? Владата на ВМРО. Така, режимот. Така ли беше? Вие сакате да си ги препишете убавите работи, меѓутоа не сакате да зборувате дека лажните азиланти кои што ги лажеа ваши коалициски партнери. Назад сме во студиото со третиот и последен дел од вечерашната дебата посветена на стратегијата за бегалци. Се надевам дека расчистивме дел од дилемите, иако очигледно има се уште. За дел Ѓорчев споменати, очигледно че треба владата и министерката Царовска да дадат одговори, бидејќи пред се ова е владина стратегија, тие планираат да ја донесат и да ја спроведуваат. На крајот сме од емисијата. Едно прашање го поставив на почетокот, ми се чини дека е клучно за целата оваа дискусија. Дали има причина да веруваме дека сега, после оваа стратегија, во Македонија ќе има повеќе бегалци, дека Македонија за нив ќе стане атрактивна земја? Дали мислите дека досега тоа што стратегијата била поинаква или што имало некакви законски пречки, тоа било причината поради која бегалците не останувале во Македонија и продолжувале на запад, или севкупната состојба во која се наоѓа државата е причината поради која не сме атрактивни за бегалците? Какво е вашето мислење и дали каква е вашата проценка, дали треба да очекуваме во следниот период да има повеќе бегалци во Македонија? Па ако ги гледате западните земји, значи европските земји се повеќе и повеќе ги затвараат границите. Значи некои од нив покреваат ограда, многу ги менуваат законите, ги прават порестриктивни и така натаму и така натаму. Имавме ситуација каде што дури и министерката за миграција на Шведска, нели со солзи на пресконференција покажува веќе немаме капацитети, не може за Шведска зборуваме, дури и тие неколку дена го затворија мостот кој што е помеѓу Малме и Гетеборг, го затворија, рекоа немаме повеќе капацитет. Вчера, синоќа, Австрија упати војни единици на границата со Италија. Значи понатаму ако видите Австрија позатвара границата со Словенија со Хрватска со Србија и сето тоа доаѓа до Република Македонија. Сега, ако оваа стратегија се донесе, во ова време на интернет, социјални медиуми, веднаш милиони и милиони луѓе ќе чујат за оваа стратегија на Република Македонија и ќе речат, според оваа стратегија во Република Македонија обезбедено е вработување за мигрантите и бегалците, обезбедено е домување, згради, станови, куќи, населби, обезбедени се градинки, школарини, еден куп работи, заеми, микрокредитирање, социјални заштити, медицинска заштита и така натаму, и обезбедено и се дава државјанство без да се дадат документи од земјата на потекло. Тоа многу брзо ќе се расшири низ стотици и стотици милиони луѓе кои што размислуваат и сакаат да дојдат до Европа. Ако не може да отидат во оние земји кои што се најпосакувани, дел од нив ќе дојдат и во Република Македонија. Но ние во Република Македонија сочувствуваме со болката на тие луѓе, сакаме да им помогнеме, но ние имаме капацитети за транзитна земја. Оваа стратегија на оваа влада, на Мила Царовска и на Зоран Заев и на пратениците на СДСМ и градоначалниците на СДСМ кои што поддржуваат оваа стратегија, од Република Македонија прави земја трајна дестинација. Значи, уште еднаш, нашите ресурси треба да бидат потрошени првенствено на граѓаните на Република Македонија. Значи, ајде повеќе патишта, автопатишта, канализација во Арачиново, зошто да не се реши проблемот со Тетовската депонија? Зошто да не се вработат чувари по Струшката депонија? Зошто да не се решат многу проблеми, огромен број? Зошто во Пелагонија, земјоделците, а Истовремено би сакал ова, ако дозволувате, неколку цитати би сакал да кажам. Излегува од темата на дебатата. Минатата недела, ова парламентарно мнозинство со 62, кое што нема поддршка од граѓаните на Македонија, што беше поразено на избори, донесе ребаланс со кој што имаме еден куп кратења. Значи, од една страна, наредни 10 години приоритет за оваа влада и гарнитура се бегалците, мигрантите и странците, од друга страна има 10 милиони денари помалку за заштита на води.
Понатаму, 100 милиони денари помалку за финансиска поддршка на рурален развој, тоа се селата низ Македонија. 12 милиони денари помалку за објекти за детска заштита. Тоа е веќе изгласано. Сакам да читам, ама темата е кратите овде. Се живо нема да ме прекинете, ќе си го набрам во. Понатаму, 179 милиони денари помалку за средно образование. 44 милиони денари на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. 10 милиони денари помалку за Универзитетот Свети Климент Охридски обител. Добро, тоа се познати факти, ги слушнаме за Штипски универзитет. Понатаму, помалку за спортски сали. Понатаму, 28 милиони денари помалку за изградба, опремување и одржување на објекти за социјална заштита и домови за стари лица. 28 милиони денари помалку за стари лица. Наброја и ставката за лабораторија, многу ме интересира. 58 милиони денари помалку за инсулинско зависни пациенти во Македонија, за инсулин помалку. 36 милиони денари помалку за имунизација на населението, за вакцини. Понатаму, хипокризија е 7 милиони денари помалку за спречување на туберкулозата. Вие зборувате за некакво кратење. Овде се живо се крати, низ цела Македонија. Еден проект немате за било која општина во Македонија, на општините им велите, ајде домување и сместување на мигранти бегалци. 50 страни, кампањата за локални избори и да ги направите сите прашања во контекст на локалните избори. Ова ли им го ветувавте на луѓето? Меѓутоа, јас народов за ова ли ве гласал? За оваа стратегија? Голема хипокризија е кога власт со 10 години можност. Хипокризија е кога на луѓето им го давате ова за што не ве гласал. Знаете каков фабрики, а не вие немавте на патот на реализација на вашите проекти, немавте противник, затоа што и парламентарното собрание беше без вашата оценка дали има потреба граѓаните да бидат вознемирени, дека по ова Јас си ги релаксирам граѓаните, значи сето ова што се прави од парламентарна говорница, спомнувајќи ја стратегијата за интеграција на бегалци. Сето ова што го прави колегата Ѓорчев со јавната расправа која што веќе трае повеќе од 10 дена на Комисијата за труд и социјална политика. И сите овие неаргументирани дебати за со кој што се подига стравот кај граѓаните за некакво реалоцирање на средства и инвестирање во бегалци, наспроти за потребата на граѓаните, јас ќе им кажам да бидат спокојни. Владата на Република Македонија, предводена од Зоран Заев, во првите 70 дена направи ребаланс на буџетот кој што ќе коригира штетни политики кои што се спроведувале изминати 10 години. Со помалку пари за вакцини. И хипокризијата е голема, ако сакате да кажете од една страна дека 190 денари за радиодифузна такса не биле ништо, а од друга страна, кога ќе ви ги кажеме аргументите за блокираните сметки на граѓаните, ќе речете, еве, ние поднесуваме закон за укинување на радиодифузната такса. Знаете, тоа е малку лицемерно. Лицемерно е, Ѓорче. Од кај ќе покриете 10 години имате... Пак граѓани веќе плаќаат. Не е врат шие, не е пат џаде. Знаете, 15.000 граѓани на Република Македонија за 190 денари имаа блокирани сметки и не можеа да подигнат ниту плата, ниту пензија. Ама сега истото преку буџет ќе го финансирате. Зборуваме за проекти, зборуваме за кратење од непродуктивните трошоци кои што видовме. Па граѓаните. Значи од шупли у празно префрлате. Дали има евентуално простор за корекција во оваа стратегија или ова е дефинитивен, мислам тој се нарекува драфт, дека е предлог, но дали ќе претрпи некакви измени или ова е конечната верзија на Кој договорот за Бугарија, така отприлика. И ко законов за јазици, двојазична Македонија кој што ќе биде. Значи, ако сакате да отвараме други теми, јас сум спремна, можеме и до 3 пополноќ да дебатираме за сите теми. Мене не ми треба подготовка пропаганда од партија за да зборувам за прашања за кои што имам аргументи и да ги бранам со документи и со докази. Зошто не прифатите дискусија за закон за договорот со Бугарија во собрание? Значи ќе дојде законот за ратификација на договорот со Република Бугарија. Вие многу сакате да ги брзате работите, некако многу ви се брза. Го потпишавте веќе. Имаме време. На почеток на мандат сме, колега Ѓорчев. Ама дека ние за тоа дискутираме имево ќе го смените. Имам, не се сигирете за тој дел и не ја кревајте тензијата 6 месеци од
крајот на јануари до почетокот на јуни месец слушавме се и се што па ништо не се случи од тоа. Напротив, видовме многу политики кои што се покажаа прво штетни за вашата партија, а потоа штетни за имиџот на Република Македонија. Во овој дел за кој што постави колегата водител од ГОЦЕ убаво прашање, има простор за дебата. Јас препоставувам дека вие водите записници на комисиите, на дебатите, и дека сите забелешки ќе бидат доставени до Министерството, ресорното министерство и до владата на Република Македонија. И сите заинтересирани страни, кога се отвара еден документ да се види, да се дебатира, предпоставувам и верувам дека транспарентноста ќе овозможи инклузија на сите чинители и нивни забелешки. Тоа што вие не сте си ја виделе вашата стратегија од 2008 до 2015 или што тогашната опозиција СДСМ не успеала да направи така пропаганден спин како што вие го правите добро од позиција на председател на комисија, тоа е можеби грешка на мојата партија. Меѓутоа, ова за кое што денеска зборуваме, што немате мандатот од граѓаните. Грешка на вашата партија што по општините ја прифаќате, вашите советници, вашите градоначалници ја прифаќаат оваа стратегија. Нашите советници на ВМРО ДПМН од општина до општина велат дека не сакаат, да размислуваат самостојно за прашања кои што вие им ги диктирате од централата. Советниците немаат право да дискутираат за стратегијава. Немаат право. Ние гледаме напишани реплики на наши колеги пратеници за исти говори. Советниците у Битола, у Неготино, во аеродром, во Кисела Вода немаат право за ова да се изјаснат. Опозицијата има многу интелигентни луѓе кои што можат да дебатираат, но не сум сигурна дека смеат да излезат од оној пропаганден шаблон што вие го имате. Невладиниви организации ваши, твитерџиите, кој? Готово е, молам. Значи, благодарам отворивте тема која што мислам дека допрва ќе биде актуелна по однос на локалните избори кои што следуваат, а вие кампањата манипулативно многу успешно ја почнавте. Благодарам на двајцата што бевте мои гости. Се надевам дека дадовме мал придонес во оваа јавна дебата. Благодарам на граѓаните, имаат право да го чујат това. Ова е многу важен документ за еден куп општини, ова е важен документ за еднината на Република Македонија. Ова е стратешки документ. Ова е стратешки документ за голем број на општини и за цела Република Македонија. Сите документи се јавни и за оние за кои што јас зборував и за овие за кои што зборува колегата Ѓорче. Готово. Ви благодарам уште еднаш и се надевам дека ќе имаме прилика и за некоја следна друга тема да разговараме. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието и тоа што бевте со нас изминатите час и половина. Останете со нашата програма, следува новиот преглед на информациите од мене. Довидување.